Активисти на грчката фашистичка организација Златна Зора синоќа насилно ја прекинаа промоцијата на грчко-македонскиот речник во Атина. Тешки навреди на сметка на учесниците на промоцијата, на представниците на виножито и на американскиот професор и македонист Виктор Фридман, специјален гостин на настанот. За среќа, никој не е повреден, а полицијата дојде по завршувањето на инцидентот. Гостин во Аеден Вестите вечерва е професор Виктор Фридман, кој беше еден од сведоците на овој инцидент. Со него ќе разговара Катерина Таневска-Арсовска. Добро вечер и повелете. Добро вечер и добро дојдовте во студиото на Аеден Телевизија. Се надевам дека тука попријатно се чувствувате отколку вчера во Атина. Дали се совземавте од шокот или се уште сте под впечаток и под влијание на инцидентот кој што се случи во Атина, во како што себе си милува да се нарекува луката на демократијата? Добро, најдовме. Не можам да кажам дека сум во шок, не можам да кажам дури дека сум бил во шок, затоа што со современата грчка политика кон македонскиот јазик и македонското малцинство во Грција, такви инциденти може да се очекува, за жал. Пред да го продолжиме разговорот и да ни кажете што вие и како го доживеавте овој инцидент, предлагам да го погледаме прилогот кој што го подготви колегата Сакет Пишевац. Благодарим нека на нас метеорологи, што ќе ја подаде на разлика за дивиде. Ќе са рам, дробишат, дробишат како прије со, и са стоми ќе лите кара јозите, ето на ќе на членови на грчката фашистичка организација Хрисија Авги, Златна Зора, синоќа насилно ја прекинаа промоцијата на грчко-македонскиот речник во меѓународниот прес-центар во Атина, во организација на партијата на македонците во Грција Виножити. Иако имаше полиција околу зградата, на момент полицијата се повлечи. Не знаеме зошто. Тоа време најдоа ги прилика 20-тина неонацисти, екипа ударна, програмирана, организирана за напади такви, влезе во салата и почна вербално да не вреѓат, да псујат, да извикуват разни пароли и да ни се заканува, така ако не напуштиме салата, ќе се расправат со нас веќе физички. Нема сомневање дека станува збор за напад со политичка задина, организиран од власта и тајните служби, за да се негира постоењето на македонското малцинство во Грција, вели Парисиз. Како што дојде, така наеднаш исчезна. И после некој време, ние продолжихме со промоцијата, нормално, не оплашија. По партијата на македонците во Грција вела дека синокешниот инцидент е доказ дека грчките власти се плашат од вистината за постоење на македонскиот етнос во земјата. Македонско-грчкиот речник е испечатен во тираж од 2000 примероци и освен на припадниците на македонското малцинство, како што велат во виножито, наменете и за секој современ грчки граѓанин. Господине Фридман, вие се обидовте и да го регистрирате, да го сликате овој настан. Дали и вас ве нападна? Дали имаше вербални, ако не напади врз вас? Многу интересно беше, затоа што на место да ми заканат со нешто физички, овој со брадата ми вика: "Will you sign this book? Will you sign this book?" Овако, ќе те тепам, сакаше да кажам, сигурно тој бил програмиран да ме навреди на овој начин. Тоа. Добро, каде беше тогаш полицијата? Па јас не видов никаква полицијата, освен на крај. Ние нели требаше да чекаме пред да излеземе, кога излеговме, видовме полиција околу нас и јас ги сликав и тие прават на мене вака, јас не. Значи чекаа да заврши инцидентот. Ога. Добро, после овој инцидент сепак беше промовиран современиот грчко-македонски речник. Еве за гледачите, тоа е овој речник кој што е издаден во Солун во 2008 година. Така, колку овој речник има значење и за македонците кои што живеат во Грција, но и за сите други што живеат во северниот дел на Македонија. Па јас би рекол дека овој речник е многу важен, да кажеме, символичен чин
Pa дури и практичен чин, нали? Човек кој што сака да учи македонски, кој што знае грчки, може нешто да учи од стандардниот јазик. Но сепак многу е важно и диалектите во Северна Грција, кои што сега се сите или скоро сите предумирање, да се истражуваат. Значи овој речник е многу важен за македонскиот стандарден јазик и за познавањето и признавањето на македонскиот стандарден јазик во Грција. Но истовремено Грција треба да признава своето македонско малцинство и треба да дадат дозвола за научници и истражувачи да ги документираат диалектите кои што се уште се зборува во Северна Грција и кој што е многу богат извор за еден дел од македонскиот јазик. Добро, дали за една земја во која што за неколку дена ќе се одржат избори за Европскиот парламент смее да биде карактеристично да се случуваат вакви инциденти, вакви нецивилизирани недемократски чинови? Па, реков на телевизија вчера, Грција се фали дека била лука на демокрација и реков, ако Грција била лука на демокрација, сега луката е скршена. Мислам, додека грчката влада не го признаја своето македонско малцинство, луѓе како што се тие во овој златна зора ќе мислат дека има дозвола и можеби дури и има дозвола, јас не знам, така да постапат. Добро, целта меѓу другото на издавањето на современиот грчко-македонски речник беше секако изближување меѓу македонците и грците, меѓу Македонија и Грција. Така. Го знаете долгогодишниот наметнат спор меѓу двете држави. Како вие гледате на овој спор? Па, јас гледам на овој спор како еден дел од грчка политика да го брише македонскиот народ од свестот на светот, на крајот на краиштата, тоа е. А навистина не би требало така да биде, нели? Македонци во Северна Грција сите зборуваат на грчки јазик, па не само тоа, со стотини години имаше луѓе кои што зборува и грчки и македонски, па има граматички сличности меѓу двата јазика. И навистина нема потреба грчката влада така да постапи. Мислам, македонското малцинство не представа никаква закана за грчката држава. Наопаку, тоа може да биде дури една збогатување на Грција, еден мост кон добро соседски односи. Тоа. Но секако тој спор е голема кошница за евроатланските аспирации на Република Македонија. Да. Господине Фридман, ви благодарам што бевте гостин во А1 Вестите. Хвала.